Едно, две, три, четири, пет. Чекај. Пили, пили, пили. Не. Пили, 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 пили. Пи, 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 пи. Пи, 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 пи. Еј, мајката! Абре, како се погоди, пуста среќа моја. Еве, пазарен ден денеска и кокошките ми снесоја 10 јајца. Еј, мајката. Ами, мене друг пат не ми текнала оваа работа. Еми, сега ќе земам и јајцава ќе си однесам на пазар. Ќе си ги продадам. За секое по две париња. 10 јајца, две париња, 20 париња. Еми, можам едно мало прасенце да си земам. Кога ќе порасне прасенцето, оп, ќе ми опраси уште пет малечки прасиња. Кога ќе порастат тие, ќе ги продадам, ќе си купам. Ќе си купам. А, ќе си купам телиња. Ами телињата кога ќе пораснат, кога ќе се направат волој, а, ќе ги продадам и со парите ќе си купам ем земја, ем еден убав бел коњ. А, и ќе си се сторам чорбаџија. Е, и тогаш убо така променет, а, ќе си одам и секоја богата жена ќе ме бендиса. Ќе си ја најдам најбогатата. Можи царска ќерка па ќе биди. Еј! И тогаш, оп, ќе си се сторам царски зет и ќе ми роди едно најубаво синче. Еј, мајката! Ами късметот ми ти бил во јајцата. Е, сега ги земам и одам на пазар. Полека бе, Митре. Шо полека, ти полека, ти цепиш. Ај, добар ден. Кај си кинисал со кошницава? Ами еве, одам на пазар. Убо. Јајцава ќе си ги продавам. Убо, убо, убо. А? Арно, арно. Ти што правиш? Еве, шо правам? Си цепам дрвава. Еми арно, арно. Кој дрвар, кој чорбаџија. Јас сум решил чорбаџија да се сторам. Ја. Аха. Абе ти, ептем голем мајтапчија си станал, море. Шо ме гледаш така? Оти бе мајтапчија? Како со едни јајца продавање чорбаџија да се сториш? Ами, нели, денес е пазарен ден. Пазарен е. Еми, нели, сите одат на пазар, народот секаде. Одат? Е, јас затоа денеска јајцава сум тргнал да ги продавам и така чорбаџија да се сторам. Ја. А, да. Е, како бе, Митре, јас арно те разбрав, одиш на пазар, јајцата да си ги продаеш. Ама другото не ми ваќа глава. Шо? Како од едни јајца продавање, бре, чорбаџија ќе станеш? А? Абре, види сега, ти си дрвар. Се. Јас сум си ја намислил таа работа. Ти не се разбираш од трговија. Јас си знам како треба. Е, арно, арно. Така. Шо ме таква работата, јас не ти се мешам. А јас ќе си ја гледам мојава работа, дрвава да си доцепам, а ти оди и прај се чорбаџија, ајде. Еј, мајката. Абе, Шо бе, ќе Митре? Поминев, ќе заминев, и ете ти ја белјата. Каква белја, бре, Митре? Абре, ти ова мене намерно ми го правиш? Шо ти правам, бре, намерно, Митре? Бе, ти реков, оди си да си доцепам дрва. Кај ги спомна дрвата и ми текна. Абре, ти намерно овде на патов дрвава ги цепиш, правиш брлози, за кога ќе ми поминат свинчињата од овде, кога ќе бараат желади, оп, некоја луштенка ќе каснат и сите ќе се исподават. Ами ако нема свинчиња, нема телиња. Ако нема телиња, го нема ни коњот. Жена без коњ не се ваќа. Ами без жена и синчето. Митре! Ај! О, Митре! Абе, ај ополи ми се убо. Абе, какви желади, човеку, какви свинчиња, каква жена, јас тебе ништо не те разбирам. Ау, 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 ау. Абе, ти, галиба бајаги си се фасвалисал во умот, бе. Абре, дава ја ваму секирата. О, Митре, Митре. Сега ќе ти ја закачам на сливава, ме разбра, абе, да не можеш да ја ватиш. Ќе ми ја исушиш сливата. Оти ете ти ја белјата. Е, сега ќе ти кажам. Е, на, сега вати ја ако можеш. Ај со здравје. Ај, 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 Бог да чу. Абе, се фасвалиса човеков. Кај ја качи пуста, абе, само зијан да му направиш на човека. Абе, ќе падна. Абе, Митре, бе, ту шо ми направи сега? Малку вода да клаев на ова, арно ќе беше. О, о, еј, еј, каде бе, мајкин бе? Каде си тргнал? Ме одмина и добар ден не кажа. Е? Оф, мори бабо. Каде си тргнал? Проштевај, нешто сум се замислил. А? Абе, одам вака по пат и си велам мајката: „Е, какви се луѓе има во селово.“ Ај, ај, има, има. Завидливи. Завидливи, а. Абе, што малку ќе ти потера вака работата на угоре и веднаш сакат да те кутнат. Ај, а ти, синко, ич гајле да немаш. А. Гледај си ја ти работата, остави ги, е, секакви има. А ти шо правиш овде? Еве, метам, синко, метам, е, види какво е, види, види. Ај, ами арно шо ме застана, ќе поминев, ќе те одминев. А? Ете ти ја белјата. Што? Каква белја? А, мори, како? Која белја? Како метеш тука, мори, вештерки една? Е, синко, зошто вештерки ми велиш? Како зошто, мори? Шо ти сторив, мамори, синко? Ами, метеш денеска, ќе метеш и утре. Ами ќе метам, а кој за метење? Ами ќе метеш, ама додека метеш, прав се дига. Ами се дига. И јас кога ќе поминувам тука со белиот коњ, ти од бел сив ќе ми го направиш. Не само коњот, туку и јалиштето. И потоа таков батал никоја нема да ме сака. Ами ако не ме сака никоја, од каде синчето? Ај, белја работа. Шо ти е, Ама ни дава, е, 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 синко, ама поле, не, ќе ти кажам. Не, не, шо ми е? Ама од пазар ми е купена, синко. Од пазар ми е купена. Не, каква го, леле, што му е на детето? Да не сум те видел уште еднаш. Бебе, бегај, бе. Чекај, чекај, чекај. Шо, шо? Бе? Чекај, чекај, чекај. Е, шо бе, бе? Абе, тоа со секирата ти го заборев. Ај, гледај си го патот и остави ме да си ја вршам работа. Ај, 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 жити мене, ај. А? Кај си тргнал вака, бре, со мотикава? А? На бавча си одам, бе. На бавча. Па на бавча. Ми, секирата ми ја остави горе на дрво, се качував, ќе паднев, ќе се отепав, барем си викам некоја работа да си завршам, да си ја навадам бавчата. Шо? Шо рече оти сакаш да правиш на бавча? Абе, бавчата да си ја вадам и моја си е. Шо сакам, ќе си правам. Ај, гледај си го, па. Бавчата да си ја вадам. Полека, бе. Шо? Абе, вие во селово сте улави, бре, сите. Оти, бе? Улави, будали да не речам сте. Абе, како така бавча ќе вадиш, бре, човеку? Ами, ќе одиш на бавча, ќе вадиш денес, ќе вадиш и утре. Ами, ако ја заборавиш браздата од реката отворена и вода, гргај, гргај, гргај во бавчата, е, гледаш каква е? Е, цела се наполни со вода. Ами, телињата кога ќе поминуваат, ќе ја видат водата и сите џвррр внатре. Ќе се исподават, бре, човеку, разбираш али не разбираш? Слушај, човече. Ако се исподават, нема телиња, нема ни коњ. Ами без коњ, бре, жена не се ваќа. Лели ти кажав. Шо, бре? Синчето! Абе, пријателе. Абе, мака ми е вака кај што те гледам. Ај, врви си го патот, продавај си и јајцата, ој си на пазар, остај ме да си ја завршам работата. Абре, давај ја ваму мотиката, ќе си ја завршел работата. Абе, дај, абе, дај мотиката. Бегај, реков, завидливи едни. Абе, сега да те видам. Вади. Будала човек. Ај, улав човек. Мотиката, мотика. Море, да не ми ја врлеше мотиката, кој ќе вате со тоа држалото, право потил да те ничкосам долу. А, ова вака не ја бива веќе. Овај почна ептем зулуми да прави. Оттука ни мотика, ни ништо, право кај кадијата. Па тој нека му го бери чарето него. Еу. Што правиш? Се потпирам, си дремам. А. И си ги вардам овците. И кај ти се овците? Па горе. Горе? Да. И како ти овде овците горе? Кој ти ги чува овците? Кучињата. Кучињата? Да, да. Кучиња велиш имаш? Леле! Абре, вие сите улави сте биле. Како бре така кучиња имаш? Ами детето, кога ќе понарасне така, може ќе се изгуби во планината и оп, некој од кучето. И детето партали, џабе коњот, џабе невестата, џабе телињата, џабе прасињата, џабе јајцава. Абре, оди, станувај, бре, човеку, прибери си ги кучињата, бе. Еј, што абе, станувај, море. Абе, што сакаш, бе? Еј, еј, оле, абе, еј, еј, абе, пушти ме, бе, пази јајцата, леле, абе, пушти ме, оле, оле, ќе ме отепаш, бе, будала. Јајцата. Пази јајцата, леле, абе, пушти ме, оле, оле, ќе ме отепаш, бе, будала. Стој, бе! Стој, бе! Стој, бе! Ќопук еден! Кај си тргнал? Оти ме викаш? Оти да застанам. А, чекај да те прашам јас тебе. Имаш ли ти мотика, јали секира, јали метла, а? Ја! Каква мотика, бе, ќе ти дадам јас тебе? Имам едно дрво. Грбот има да ти го направам како мевот. Е, оти бе? А, арензи ми е грбот. Оти, така ми се фалиш. Ај, остај ме да си врвам и да си ја гледам работата. Кај си тргнал, кажувај? Абе, на пазар си одам, сакам јајцава да си ги продам и да си станам чорбаџија. Ќе ти кажам јас чорбаџија. Ајде сега те носам кај кадијата. Кај кадијата? Аха. Еј. Тргај пред мене. Ајде. Або, ајде. Оставај ме, оставај ме. Тргај ту. Значи, така велите, а? Сѐ беше така по ред, ефенди Кадио. Е, така, ефенди Кадио. Е, овој улав, е, овој, метлата ми ја скрши. А мене и секирата и мотиката. И некако да го запреш, ефенди Кадио, да го запреш, оти ако продолжи вака, е, кој знае какви бељи ќе направи по селото. Добро, доста, сус. 100 пати ми го кажувате едното исто. Запаметив. Ти бе, суртук, шо ќе кажеш на сево ова, а? Завидуваат, кади бабе, завидуваат. Е, знаат оти сум си намислил да си станам чорбаџија и затоа сѐ вака ми прават. Е, дури и кај тебе ме накодошија. Аха. Аха. А ти сите овие работи за кои велиш дека ќе ти ги запустат, ги имаш? Мислам, прасето, кравата, коњот, жената, детето, ги имаш? А, не. Јок. Јок, јок. А. Сега, за сега ги имам само јајцава. Е, нив кога ќе си ги продадам и... Сус бре! Сус бре, копук еден бе, ги имал само јајцата. Е, сега има да ги немаш. Како казна за тоа што им го стори на луѓево, полојна од јајцата ќе ги даеш на жената, а другата полојна на човекот. Разбра? Ама... Сус бре! Нема ама! И немој да те видам уште еднаш и да те чујам дека правиш пакост по село време, сургун да те пратам 101 година да ги скапаш коските таму во пустелја. Разбра? Сполајти многу, ефенди Кадио. Сполајти, кади бабе. Сполајти за правината што ја извади на видело. Сполајти. Ете така. Зефлуш. Мавни ми го овој од пред очи, не можам да го гледам. Еј, ти, чикте. Пеки. Е, Зефлуш, Зефлуш. Виде ли каков сѐ милет не шета по светот, а? Абе, не рекол бадијала народот. На улавиот можеш од сѐ да му придаеш, ама од ум хич.